Во празничен амбиент, свечено граѓаните на Кучани со низа манифестации денеска го одбележаа денот на градот Петров ден. Празничната атмосфера започна уште во раните утренски часови со свечена божествена литургија, која се одржа во црковниот храм Свети Великомаченик Ѓорги, со која чиноначалствуваше владиката Иларион, а присуствуваше и градоначалникот Димитровски. Потоа во паркот на Револуцијата настапи фолклорниот ансамбл Кочани со Петровденското оро, пошто следуваше литијата и кршењето на Петровденскиот колач пред мозајкот на светите Петар и Павле. За многу години нека честити вечен празникот, празник на градот Кочани, исто така празник и на целата Црква Христова, на Селенската апостолската црква, како што и празник на нашата Света Македонска автокефална поместна црква. Се молиме на Бога преку молитвите на светите апостоли Петар и Павле да им подарат на луѓето мир, благослов, благосостојба, да ги направат луѓето сретни, радосни, весели, да може да го стават Бога и да живеат мирно и спокојно во овој живот. Денеска значаен ден за Кочани, денот на градот, она што беше децениска традиција во Кочани, да Кочани ги пречекува гостите, ние пред 8 години го официализиравме и Петровден стана официјален ден на градот. Забележуваме кај сите наши сограѓани дека ова е од огромно задоволство присуството и на црквената свечена литургија, присуството на литијата и на сечењето на кршењето на колачот, и ја користам оваа прилика на сите наши сограѓани да им го честитам денот на градот, на сите оние кои што го носат името Петар или Перо или слични, кои што имаат домашна слава, да им ја честитам таа слава и да им посакам многу здравје, многу успеси и многу понатаму такви убави моменти. Советот на Општина Кочани ја одржа свечената седница, на која за постигнувањето помеѓу двете празника зборуваше градоначалникот Ратко Димитровски. Потоа претседателот на Одборот за доделување награди и признанија на Општина Кочани ги соопшти одлуките со кои наградата за животно дело постхумно му е доделена на Константин Апостолов, доктор по микробиологија и член на МАНУ во работниот состав. Наградата за придонес во развојот на Општина Кочани на градскиот фудбалски клуб Осогово, клубот кој во изминатото првенство успеа да се избори за влез во втората лига. Со денешните манифестации со држани практично е спуштена завесата на овогодишните петровденски празнувања, во чии рамки локалната самоуправа понуди богата културно-уметничка програма преку петровденските конаци.